Над 130.000 посетители, околу 2000 филмски проекции и над 200 светски премиери на најновите наслови е резултат на тригодишната работа на 3D киното во Битола. По повод малиот јубилеј, 3 години постоење, викендов во 3D киното ќе биде роденденски, со голем број на проекции кои ќе им бидат понудени на верните посетители на киното. Сосема соодветно на малиот јубилеј, 3 години 3D кино, имаме атрактивна понуда од голем број на филмски наслови кои што во петок, сабота и недела ќе бидат дел од репертоарот на киното и цената на влезниците за сите проекции, независно дали се 3D или 2D проекции, ќе биде символична, по цена од 100 денари, и тоа е еден поклон за нашата верна публика, без која што воопшто немаше да функционира ова кино во Центарот за култура, и дигитализацијата на салата ќе имаше единствена цел само да го обслужува фестивалот Браќа Манаки. Со цел да им се понудат што подобри услови на посетителите и поголемо уживање во филмските проекции, во наредниот период е предвидено и осовременување на киното. Од врвните професионалци и оваа година добивме навистина одлични референци за квалитетот на проекциите, но тоа не значи дека опремата не треба да се осовременува, затоа најавувам дека идната година ќе го осовремениме и системот за озвучување, значи да го подигнеме уште повеќе нивото на квалитет на проекциите, бидејќи публиката во Битола и регионот која што доаѓа на кино кај нас, да има уште поголем квалитет на филмските проекции. До крајот на оваа година доаѓаат уште нови атрактивни наслови, но во киното на посетителите ќе им бидат понудени и европски авторски филмови. Овие денови ќе имаме денови на полскиот филм, дел од репертоарот ќе биде Ида, кој што пред 2 години доби Оскар за најдобар странски филм, а во понеделник почнуваат деновите на шпанскиот филм. Почнуваме соработка со амбасадата на Шпанија. Годинава се очекува бројката на посетители на 3D киното да достигне околу 50.000, со што би се продолжил трендот од 10-процентно зголемување на годишно ниво.